За прв пат во Македонија, денеска во клиничката болница Аџи Бадем Систина во Скопје е извршена операција за промена на пол. 33-годишен маж стана жена по операцијата која траеше околу 5 часа. Хируршката интервенција ја изврши тим врвни лекари по генитално-реконструктивна хирургија од болницата Аџи Бадем Систина, предводена од професор доктор Мирослав Ѓорѓевиќ од Србија. Подготовките за оваа интервенција траеа повеќе од една година, кога пациентот поминал низ психолошка подготовка и хормонална терапија. По завршувањето на подготовките е направена промена на полот. Пациентот во болница ќе остане наредните две недели, колку што е потребно за да се опорави, рече денеска на пресконференција доктор Ѓорѓевиќ. Danas smo radili operaciju. Денеска направивме операција каде пациент кој е роден како машки пол, направивме конверзија на гениталиите и формиравме женски гениталии. Се надевам дека тие гениталии ќе бидат многу функционални, исто како таа личност да е родена како жена. Што се однесува до функционалните гениталии, ќе може да има нормални сексуални односи.